Пресатаот Ѓорги Иванов не се повлекува од одлуката за аболиција, но ги повика сите кои се помилувани, а не се согласуваат со неговата одлука, да понесат барање за поништување. Иванов и натаму смета дека неговата одлука за аболиција е единственото решение за да се стави крај на политичката криза. Председателот вели дека е свесен за одговорноста, но како што вели, застанал за државните интереси. Секој оној кој смета дека сум му одземал право, сторил лоша услуга или својата невиност сака да ја докаже на суд, го повикувам лично во писмена форма да поднесе барање за поништување на одлуката која се однесува на него. Кога ќе ги добијам таквите барања, ќе повикам правни експерти да понудат можно правно решение. И политичките партии можат со свои правни експерти да се вклучат во овој процес. Иванов јавна повика меѓународната заедница поактивно да се вклучи во решавање на политичките случувања во земјава. Председателот Иванов побара од амбасадорите во земјава да бидат внимателни во изјавите што ги даваат, за да не бидат погрешно толкувани. Уште еднаш ги повикувам представниците на меѓународната заедница да внимаваат на своето однесување и активности и ги подсетувам дека би можело да бидат погрешно разбрани. Граѓаните на Република Македонија очекуваат од политичките партии нивно внатрешно прочистување и промовирање на нови лица во политиката во Република Македонија. Целта на носењето на одлуката е таа да биде гаранција дека до денот на одржувањето на изборите, партиите и нивните поддржувачи, работата на институциите и активноста на представниците на меѓународната заедница нема да бидат злоупотребени и нема да влијат во нарушувањето на изборниот процес. Иванов ги повика сите политички партии да учествуваат на фери демократски избори кои треба да се одржат на 5 јуни. Предходно, политичките партии испратија писмо до пресатот во кое бараат да приспита одлуката за помилување. Во меѓувреме, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски понесува барање до Иванов за поништување на одлуките за прекин на кривичните постапки. Барањето се однесува на секоја поединечна одлука која беше објавена во Службен весник.